Успявахме да направим една така много близка реконструкция на начина на изработка на хартията, како изгледал во манастирот Свети Наум, средината на 16 век. И тоа е представено, тој начин на изработка на хартијата е представен овде во нашата работилница. Се трудевме и самата опрема, и начинот на изработка на хартијата да биде што повеќедостоен. Специфично кај нас е што хартијата ја изработуваме баш автентично како е правена во Кина во вториот век пред нашата ера, тоа е стара кинеска постапка која била применувана и во манастирот Свети Наум, затоа што од таму е фактички патот на хартијата од Кина оди до преку Шпанија, преку Барселона, се пренесува во другите делови на Европа, а од Венеција преку Дубровник се пренесува начинот на изработка на хартијата во манастирот Свети Наум во Охрид. Па ако се земе баш буквално она од самиот почеток на припрема на сировината, па се до излегување на еден лист хартија кој е ето релативно поравнет и веќе спремен за обработка, за дали за печатење, дали за сликање, дали за пишување, вкупната постапка изнесува 27 до 28 дена, во која се врачунат и оние 23 дена, тоа е време на настоење на таа пулпа за хартијата, затоа што во тие три недели се потребни да се врзат тие влакненца од срцевината на дрвото во една така пулпа спремна за изработка на хартијата. Да ви кажам искрено, не гледам некоја посебна надеж и некој посебна заинтересираност за да некој така малку поозбилно застане за овој занает. Меѓутоа, ето, ние ќе се трудиме она што го створивме, ова е наше дете, без ничија помош е створено, така да ние ќе си го чуваме, се додека можеме.